Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, второ за оваа работна недела. Во денешното издание ќе, бидејќи вчера ви кажав на крајот на емисијата да си подготвите пенкало и еден лист и или евентуално да смислите за прашање и тоа истото кога ќе ни се јавите да го поставите на телефонските броеви 02-60-91-924 и 02-60-91-925. Со оглед на тоа дека е предизборен период и дека доаѓаат моменти кога политичките партии, нивните лидери и оние кои што ќе бидат застапници на носители на кандидатски листи и слично, треба да се изборат за да добијат глас повеќе кај народот, медиумите имаме обврска, нели, да ги поканиме особено оние кои што се главни чинители во на политичката сцена во Република Македонија да ги искажат своите ставови, но и да одговорат на прашања кои што доаѓаат дали од новинарите или пак од граѓаните. Бидејќи оваа емисија е токму за граѓаните кои што се јавуваат и го споделуваат своето мислење во овие услови, доколку сте немале можност досега, еве ние ви ја нудиме таа можност да се јавите во денешната емисија и да поставите прашање кое што 24 вести телевизија ќе го постави на Зоран Заев во вечерашната 24 анализа од 21 часот. Со колегата Мишко Иванов токму ќе разговара и лидерот на опозицијската партија и токму вие имате можност пет прашања од оние кои што ќе бидат најинтересни од денешните во оваа емисија ќе бидат издвоени и ќе бидат емитувани во значи слушна форма. Се разбира изворна како што би биле поставени и токму тие прашања ќе му бидат поставени да ги одговори Заев. Истата покана за 24 анализа ја има и лидерот на владеачката партија Никола Груевски, но истата покана ќе ја имаат и сите оние кои што ќе одговорат позитивно да дојдат во студиото од страна на политичките лидери. И истиот овој третман преку оваа емисија би го добиле доколку одговорат потврдно за гостувањето. Токму затоа што оваа емисија е многу минаја нарекувати граѓански парламент и токму поради тоа и сакаме од вас да произлезат прашања кои што колегата Мишко Иванов ќе ги постави на лидерот на опозицијата Зоран Заев вечерва. Одиме со најавата за емисијата Анализа и потоа се враќаме во студиото. Од кавге и несогласувања до овации и аплаузи. Листата со кандидати за пратеници на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија предизвика бура од реакции во јавноста. За постизборните можни коалиции. Дали Зоран Заев се деконтаминираше од политичките бомби? Двојазичноста, лажна приказна или концепт за граѓанско општество? Како по 11. декември? Вечерва на телевизија 24 вести. Интервју со лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев. 24 анализа е во 21 часот заедно со Мишко Иванов. Така. Тоа беше најавата за 24 анализа вечерва во 21 часот на колегата Мишко Иванов, каде што ќе гостува лидерот на опозицијата Зоран Заев. И токму затоа ние поставуваме прашање кое вели 24 вести во ваше име го прашува Зоран Заев, поставете прашање за 24 анализа. Оно што е важно да го напоменам пред, за да бидеме многу поефективни во начинот на комуникација. Ги замолувам гледачите кои што ќе се јавуваат да постават прашање, тоа да го направат на начин што ќе направат едно концизно прашање кое не би било некоја проширена реченица до многу, за да можам и прошам и да го запишам прашањето и да може да го разгледаме, туку да биде многу едноставна, многу директна и на конкретна тема. Би било убаво доколку си го кажете само вашето име, дури и не мора еве да е и лично вашето име кое што го имате, може и да е некој псевдоним, само за да може да ги разграничиме прашањата кои што би биле поставени и истовремено доколку имате некаков коментар или до објаснување на вашето прашање, тоа да го направите откако ќе го поставите прашањето. Во смисла, се јавувате, добар ден, јас би сакал да поставам прашање за следното и велите,
дали листите за пратеници кои што ги направи опозицијската партија сакаат да ја отворат, да ги отворат вратите кон граѓанските активисти. И тоа е прашањето, а потоа, доколку сакате да си поразговараме, можете уште во кратко време да објасните зошто го поставувате тоа прашање, кое што не би влегло во она што ќе биде емитувано во анализа вечер, туку чисто ни треба само прашањето за да не губиме време од одговорите кои би се дале, а да имаме можност што повеќе прашања да поставиме. Се надевам дека убаво се разбравме и дека сега веќе можеме да започнеме со вклучување гледачи. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Господ здраве да ти даде, 2 години вртам, не можем да те добијам. Да сте жив и здрав и вие, и многу ми е мило што сте добиле еве конкретно да денеска. До крај да издржиш вака ка што си сега, да го поздравиш Зоран Заев, многу убаво и нека тегне ка што е тргнат да тегне и да работе. Добро. Дали имате една прашање мала, конкретно? Една мала приметба. Нешто со од прилив вие што беше, такова беше на СДС, координатор на СДС и... За Горан Сугаревски ли зборувате? За Зоран Сугаревски и за Марианчо Николов малко грешка е, требеше да влезат у такова. Дали сакате да поставите прашање зошто Горан Сугаревски и Марианчо Николов не се на листите за кандидати за пратеници? Да. Добро. Кажете ми само како, од кого да го кажеме прашањето, како се викате или кажете ни некое име на кое што можам да се раководам? Митре се викам. Митре? Да. Добро. Да. Ви благодарам за јавувањето. Так, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден, ве слушам. Вака, прекарот ми е Попај. Попај, добро. Ме знаат, сите ме знаат. Иде да ти кажам, за да ја сменим оваа влада, зашто да ви кажам право, имам доста луѓе, колен круг на луѓе што знам, и да ви кажам, нека стварно преко глава ими. Од ваква власт, јас ќе поставам едно прашање. Зоран Заев да го прашате вечер. Она што го обетјава, да го прашате, дека сите партии што се сега во коалиција со Зоран Заев, да потврди дека правда да има и мора да има, паѓа дали ќе ги прадат од обија што ги испопљачкава, што испокрадува. Ме слушате? Да, да, ве слушам. Мислите дали ќе ги вратат парите тие што ги искрадува државата? Да, што испокрадува све, да го прашате дали парите ќе ги вратат. Не само да ги гонат судски и затвори. Прво тоа што испокрадува, тоа да вратат. И промените да ги направат сите заедно, како што збореше на овие речи и собир. И, и македонци, и албанци, и турци, и срби, и роми, власти, и башњаци, сите заедно. Добро. Да биеме битка за единствена Македонија и ја мислам да ќе ја добиеме. Да го прашате само тоа. Добро. Така, пријатно. Пријатно и до вас, Попај, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Прашањето е дали Зоран Заев ќе ги врати парите украдени од Груевски, Јанкуловска, Мијалков и Канчевска. Добро. Дали само може да ми кажете име или некаков надимак кој што би можеле да го искористиме за вашето прашање? Сонја. Сонја. Добро, Сонја, ви благодарам. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Прво ми е криво што не те стави на листите. Оти беше еден од главните во Шената револуција. А вака си надпрочешно интелигентен. Јас не ни имав интерес да бидам на листите, но ви благодарам. Добро? Добро, јас мислам дека си од Богоев по квалитетен и по интелигентен. Тоа е моје мислење. Добро. Сега да кажам, Зоран Заев на изјава даде дека тие што се аболицирани криминалци и без разлика овие што ќе ги осудат ако се криминалци, дека не треба да бидат на пратенички листи. Тие кои што се аболицирани криминалци не треба да бидат на пратенички листи, добро? Да, или овие, ако се, например, до прва, например, има уште месец дена,
утврди криминал. Mm-hmm. Е. Добро, да. Дали тоа значи дека сакате да прашате зошто е Зоран Заев на листа кога во случај да. Кога е аболициран? И да, и осуден за криминал. И уште едно прашање. Да, само ќе може ли да ми го кажете името или псевдоним некако? Ѓаолот. Ѓаолот? Да. Добро, ѓаолот нека биде. Е, сега вака, и друго прашање. Ајде. Што мисли Заев бидејќи е од селска фамилија од Муртино, mm-hmm. што земјоделието? Мене ми се чини дека ние на влада иако се обетават многу субвенции, мене не ми се покија, бидејќи сум агроном земјоделието. Mm-hmm. Мене ми се чини дека земјоделието не е во 18 век. Mm-hmm. Преме на еден Израел, преме на Холандија и Данска. Так. И како ќе направи Заев, мене ми интересира, да има минимална плата негде 30.000, како што се обеќава. Бидејќи многу веќе. Добро. Ето. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Да, дури може и директно да го поставите прашањето кон Заев, замислувајќи дека му го поставувате, со оглед на тоа дека вечер во анализа, ова што го поставувате кон мене како прашање, ќе биде токму емитувано и ќе го слуша директно тој. Добро, истото важи и за сите оние, да повторам уште еднаш, политички лидери кои што се поканети да бидат дел од анализата и да ги бранат своите ставови и исто ќе добијат вакви прашања од страна на гледачите на оваа емисија. Значи никој нема да биде изземен од тоа во случај доколку одговорот потврдно. Дали се слушаме со некој друг? Здраво, Македонија. Добар ден. Е, со име и презиме доживеа во оваа емисија. И то надимак, подимак, како било да било, ајде ќе тргне работата. Ајде да се запишам одма Венцислав Кавраков. А, така. Ајде да слушнам прашање, ме интересира од вас. Одговор е и на првото прашање. Добро. Бидејќи СДСМ е елитистичка партија докажана, mm-hmm. на транзитерски профитери. Добро. Тајкуни. Сега и нови тајкуни има од ВМРО до ПМН. Значи, затоа не одговараат на профилот Маринчо Николов, председателката на Скопје Куновска и од Прилеп Пратенико. Одма одговорам место Заев. Бидејќи он ја западен со високи проблеми, високи суми, високи подписи, да одговорам ја како човек со дигнитет што се јавува во оваа емисија. Благодарам многу и пријатно. Добро, ви благодарам за јавувањето. Прашање немаше, одговор добивме. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Би сакала да го прашам господинот Заев. Зошто се сложи да оди на избори без епилог од прислушуваните разговори? Мхм, добро. Само ке може ли да ми кажете име некој или нешто? Љубица? Да. Надица. А, Надица, се извинувам. Добро. Пријатно, Надица, зошто се согласил да оди на избори во услови кога нема епилог од бомбите? Да. Добро. Пријатно. Пријатно и до вас ви благодарам за јавувањето. Требаше како мал да се научам многу побрзо да пишувам, но учителката од секогаш ме вадеше на табла, велејки, еве вака ученици не се пишува брзо. Но добро, барем се разбирам што пишувам. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Е, добро. Супер ви емисијата. Благодарам. Се јавувам како представник од Синдикатот на културата на Република Македонија. Добро. Ме интересира да го прашате Заев, дали би го тргнале Законот за култура, бидејќи направи голема штета во културата и доколку така остане, би имало големи штетни последици во однос на тоа. Вака, само за да бидеме попрецизни, добро, прашањето ви е супер, но само за да бидеме попрецизни, кога велите Законот за култура, бидејќи е преопширна ставката, на што конкретно да, значи, мислите? Значи, измените кои што беа направени во скоп на 145 закони кои што се донесува по брза постапка. Во однос на Законот за култура, така? Во однос на Законот за култура, да. Добро. Значи, измените да се прекина, законот да се прекине и да се разговара со дебата да се донесе нов Закон за култура. Добро. Дали би го повлекле Законот за култура или би го разговарали наново? Може ли само името да ми го кажете или псевдоним? Да, Борис. Борис. Добро, Борис, ви благодарам. Поздрав до вас, Законот за култура. Требаше компјутер да си земам, добро. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Јас сакам да го прашам Заев, мојот председател,
Што ќе прави со фантомите кои не се избришани? На мојот стан имаме фантомка Митева Катерина. Пријавувавме кога требаше да се пријави. Комисија доваѓаше Огнен, нас не попишуваше, мажот ми и мене. Фантомката остана и уште е и денеска тука. Се јавихме во ДИК, они не се одговорни, идете таму, идете ваму и така остана. Добро, што ќе прави со фантомите кои не се избришани? Кои не се избришани, нека поведат, ние сме на Ангел Димовски број 8. Живееме во станот Поповски Симеон и Зорка и Митева Катерина. Со години е на нашиот стан, ама не знаевме зошто е. И дури добиваше и за телевизија фактура. Ние фрлавме таа фактура, не знаевме зошто е. Сега дознавме од пред една година зошто она ни е на станот. И пак не е избришана. И други луѓе сум слушнала дека не им са фантомите избришани. Е тоа да го прашате заедно. Така, јас искрено сакав да се пошегувам да не случајно добивате радиодифузна такса за Митева Катерина, но еве сте добивале, така што... На нејзино име беше. Да, може ли само, да, може ли само не веслушнав името да ми го кажете? Поповска Зорка. Зорка, ви благодарам, Зорка. Поздрав до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до емисијата. Поздрав и до вас. И до вечерашниот гостин. Да, повелете. Пере од Велес на телефон. Пере од Велес, добро. Да, ве молам да го прашате господинот Заев, што гледаме сите по бомби, по разговори, дека криминал постои. Добро. Сите арами, дали ќе бидат затворени соодветно на тоа што го направи тој криминал? Прва работа. Втора работа, сите суди, значи, без разлика од кои град и што направиле, исто зубови, председател на кривичен суд, зграда, бизнисмен, најјак испадна од сите нас, дали и тие ќе бидат затворени? Добро. Благодарам, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Прашање до господин Заев. Ајде. Мислење во врска со екстерното и сите досегашни проблеми во школството на децата. Добро, мислење за екстерното и проблемите на децата. Може ли само име или псевдоним? Владо. Владо, ви благодарам за јавувањето. Добро, мислење за екстерното. Добро, ми се допаѓа што има и прашања од многу области кои што се однесуваат настрана криминалот, да речеме, и целата правно-политичка криза. Истовремено има прашања кои што се однесуваат на земјоделството, на екстерното образование, еве и на изборните, избирачките списоци и слично. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да. Да, ве слушам, повелете. Сакам да го прашам Заев. До кога Шекеринска во наводници ке носи да го краси? Не, како? Дека... До кога Шекеринска во наводници ке? Ке ја носи покрај него за да го краси. Аха, добро. Зато што просто не иритира онака скоцка на по 500 евра секој ден. Mm-hmm. Добро, може ли име или псевдоним? Може, Мери. Нели, добро. Мери. Добро. Пријатно. Пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огне. Фала Богу, те добив. Па, стварно. Ајде, повелете. Е, моето прашање е... Па така ли, сигурно сега си звезда. Звезда. Кој? Па ти, Огне, од ова имали поубаво да... Да му однесеш сите прашања на Заев, па тоа е тебе, значи, привилегија за тебе. Не, не, јас ќе му ги предадам прашањата на колегата Мишко Иванов. А, тој ќе му ги предаде на Заев. Ако не, не, Мишко не, е звездата може, овде. А можеш и ти, а ти забале ке те слушаме тебе во... за избор на председател на Америка. Е, да, со мене да ви кажам, ке се гледате вечер од 2 пополнојќ, па се до 9 часот утрото. Е, так. Ако некому му недостасувам, слободно може да уклучи 7 часа ќе видам на екран. Веројатно ќе треба во студио и катетер да си ставам. Повелете. Е, сега. Моето прашање до Заев е. Ајде. А зошто Маријанчо Николов не е тука? Mm-hmm. Зошто Сугаренски не е тука?
Зошто Андреевски овој што дебатираше за струја и тој го дема? А за овие другите што викаат дека се сменети, не се сменети, тие се пак во партијата, ама да бидеме фер. Значи, Куновска беше и во Советот на град Скопје и овдека беше. Mm-hmm. Да бидеме, значи, треба некој друг да влезе. Добро. Добро. Еве старите сега што беа во овој состав, никој не даде приметба, значи, може би го планират за министер да биде за финансии Мариянчо Николовски. Да. Тоа, так. А Ѓорѓи Сугаревски, Бога ми за правда, одговара. Одговара, нема што. Добро. Инаку, ќе му кажете на Заев, дека од тетка Лоза, се знаеме, го имам и телефонот и се. Значи, само ќе го пишите поздрав од тетка Лоза. Добро. Повеќе. Хвала, многу пријатно. Поздрав до вас, дали се слушаме со некој друг, повелете? Да, добар ден. Добар ден. Би имала две прашања кратки. Ајде, може ли само името или псевдоним? Немно. Многу битно, како ќе се спаси од бугарскиот воз при гласањето за изборите? Дали имаат некаква програма во тој поглед? Затоа што се уште од одредени партии пријавуваат луѓе на списоци по 15 лица да имаат за гласањето, се уваат на телефон и тоа не го зборам на памет, зборам за тоа што ни се јавија веќе од одредени партии. Значи, не мируваат. Добро. Второто прашање е Комисијата за енергетика. Добро. Боде очи со незините решенија кои што ги донесува, закони, дали може да и се застане на патот? На нога, едноставно да не може повеќе такви решенија да носи, поготово ме интересира за законот за топлификација кој што ги има донесено, односно за БЕК. За БЕК, добро. Само момент. Решенијата за топлификација, односно во заграда БЕК. Може ли само име или псевдоним? Да, Бети. Бети. Благодарам, Бети, за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Се јавувам јас, Славица сум. Славица, поздрав до вас. Фала исто, до благодарам. Вас. Да. Ве молам да опрашате Зоран Заев, дали ќе се врати законот за пензија со 35 години стаж. Mm-hmm. Дали ќе се добро? Ќе се врати. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето, Славица. Поздрав до вас и убав ден. Дали ќе се врати законот за пензија за 35 години стаж? Добро. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало? Да, добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушам. Да ви поздравам емисијата. Благодарам, поздрав и до вас од нас. Едно прашање до господинот Заев. Така, повелете. Дали ќе има избори на 11 декември? Mm-hmm. Толку. Дали ќе има избори на 11 декември? Да. Добро, дали може само име или псевдоним? Да, Теа од Луково. Теа? Да, Теа. Теа, добро. Поздрав. Поздрав и до вас. Теа, Луково. Дали ќе има избори? Добро, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Ало, добар ден. Добар ден. Андреја Јакимовска од Тетово на телефон. Е, Андреја, како сте? Сете сме. Да, повелете. Две прашања до идниот премиер Зоран Заев. Mm-hmm. Дали ќе одговара некој во Министерството за труд и социјала? Добро. Каде моето право беше изгубено и веќе 7 години не ги гледам, не ги слушам по телефон моите малолетни деца поради родовата припадност. А дали ќе одговара поранешниот министер за труд и социјала Спиро Ристовски, кој тогаш лично ми подпиша дека ја не смеам да се гледам со моите малолетни деца? Значи, ме интересира дали ќе се покрене постапка од Министерството за труд и социјала во новата влада на господинот Зоран Заев
против овие инволвирани лица. А, има три лица во Тетовското социјално, каде што мене никогаш не ме прашува дали треба децата да дојдам да подпишам за пасош, дали децата кои искачале од државата ван во други држави, а, дали ја треба да дадам подпис. Значи, без ја да знам, без мене никој да ме праша, ги правиа сите работи на своја глава. Значи, а, толку бев тероризирана од страна на таа институција поготово, немам коментар. Дали Министерство да затврди социјала ке покрене постапка со тоа што ја ке донесам документација, барам да тие лица бидат казнети и кривишно да одговараат и затворска казна, бидејќи 7 години моето право ја немам пристап до моите деца. Каде добро, да, само останете на линија, Андреја, да го симплифицираме, да го поедноставиме, да го направиме по концизно прашањето. Да? Значи, а, кај вас постои случај поради дискриминација според родова припадност, дека вие ги немате видено 7 години своите деца поради тоа што... Нито слушнато по телефон. Денески е роден ден на мојата керка, ја немам никаков контакт да се јавам, да слушнам, да честитам роден. Да е жива и здрава, голема да расти. Амин Боже. Значи, моите деца, ни моите родители не ги гледат, ни моите близки роднини, а се тоа го направија социјалното во Тетово, тројца луѓе и министерот за поранешен за труд и социјала. Добро, да вака сега. Бидејќи ве познавам, се надам нема да ми се налутите што ве прашувам. Значи, а, дали би сакали истовремено да прашате каков е ставот, да речеме, на СДСМ по однос на трансродовите лица и конкретно во вашиот случај? Не, а, добро, борето за тоа, окей, него битно е правото како родител, моето право изгубено. Нема врска на родовата припадност. Да, и уште едно прашање. А кога ќе го носиме ние матичниот број како што треба во лична карта, бидејќи тоа во сите држави е регулирано и во Србија и во другите соседни балкански држави, само тука овие на власт што се сега, значи не е редска никако, значи буквална дискриминација. Значи јас сум Андреја, а таму нешто сасвим друго, или нека ги укинат тие матични бројеви и нема како во други држави. Добро. Значи, ќе ве молам да биде приоритет на ова прашање, бидејќи јас 7 години живеам во Голгота, со тоа што... Добро, се разбравме, да не одземаме време, сигурно има уште гледачи кои што сакаат да се јават. Поздрав до вас, Андреја. Дали ќе одговара некој за правото? Поздрав до вас, Андреја. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. А, прашање до господинот Зоран Заев. А, ме интересира дали он лично може да даде гаранции за обстојување на специјалното јавно обвинителство без разлика на исходот од изборите. Одлично, само кажете ми, значи, молам, име или псевдоним. Значи, дали може во овој момент да одговори без разлика, значи, кој ќе победи, повторувам, дали САЈ ќе обстане, дали ќе се формираат едно подпрашање специјални судови, за да може оваа работа да се истера до крај, бидејќи гарант за тоа е и меѓународната заедница и он лично како подписник, еден од подписниците. Добро, само името и псевдоним ќе ве замолам. Да, да, госпоѓа Бојковска од Скопје. Бојковска, добро. Е, така, благодарам многу. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг? А, не, тоа беше и последното прашање, еве од грежијата ми дадоа знак. Практично прашањето на госпоѓа Бојковска беше последно. Од прилика собравме некои 18 прашања, од овие 18 ќе бидат издвоени, се разбирам, дел и се поклопуваат едно со друго. Барем три прашања практично од 6000 гледачи се преклопуваат по однос, да речеме, на листите, зошто Горан Сугарески, Маријанчо Николов и останатите не се на листа, или пак дополнително дали ќе ги вратат парите тие што ги искрадоа, вака народски парафразирано, има од неколку луѓе. Така што 5 или 6 максимум од овие прашања ќе бидат поставени во вечерашната 24 анализа од 21 часот, која што ќе ја води колегата Мишко Иванов, а чиј гостин ќе биде лидерот на опозицијата Зоран Заев. Уште еднаш повторувам, останатите лидери на политичките партии, особено лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, исто така е поканет да биде гостин во 24 анализа и доколку прифати и потврди присуство во оваа емисија како гостин, ќе добие прашања исто така од гледачите на оваа емисија на истиот начин, со истата тема, само со неговото презиме. Поздрав од мене, јас и вие се гледаме вечер од 2 часот по полноќ,
па се сабајлето до отприлика 8 до 9 часот утрината по повод американските председателски избори. Кого го интересира, кој сака да се дружи, кој има инсомнија, слободно каналот 24 Вести ви ги пренесува со гости, со јавувања во живот таму и сите детали. Пријатно!